Во Валандово интересот за вакцинација е огромен. Од здравствениот дом во Валандово велат дека досега немаат пријави од граѓаните кои ја примиле вакцината, а се пожалиле на некакви проблеми и нус појави. Сите вакцини биле потрошени, а деновиве се аплицираат и дополнителни вакцини кои пристигнале во здравствениот дом. Значи, вакцинацијата во општина Валандово тече во најдобар ред. Вакцинацијата против COVID-19 со вакцината на AstraZeneca за граѓаните постари од 77 години е веќе во завршна фаза. Аплицирани се повеќе од 90 дози, иако првично преку матичен лекар и на сајтот на вакцинација.мк имаше пријавено околу 80 заинтересирани граѓани. Значи, заинтересираноста е голема, имаме уште залихи, така да ги охрабруваме граѓаните да се пријават и да дојдат да ја примат вакцината. Така, дали некои од пациентите кои што ја примија вакцината се имаат јавено за некакви нус појави? Досега, според информациите кои што ги имам од матичните лекари и од лекарот специјалист за вакцинација, немаме никакви нус појави или било какви проблеми после вакцинацијата кај пациентите. И од здравствениот дом во Радовиш велат дека има огромен интерес за вакцините AstraZeneca. Досега се вакцинирани околу 160 граѓани над 77 години од добиените 200 дози. Вакцинацијата сѐ уште е во тек и може да се пријават и граѓани од 70 години па нагоре кои сакаат итно да се вакцинираат. Директорката на здравствениот дом Лимонка Илиевска за Канал ВИС вели дека вакцинацијата тече во најдобар ред со придржување на основните препораки: задолжително носење на заштитна маска, одржување на дистанца, дезинфекција на раце и мерење на температура. Термините се закажуваат преку матичните лекари кои ги упатуваат своите пациенти и ги известуваат за времето на вакцинација.